Денес гласно ја отварам дилемата. Колкав е бројот на фантомски гласачи во Битола? На колку фиктивни гласачи МВР му обезбедила биометриски документи со лажни адреси? Кривичниот законник под изборна измама подразбира низа активности кои имаат за цел да влијаат врз изборниот резултат, да ја фалсификуваат слободната волја на граѓаните и да обезбедат власт на оној кој народот не го избрал. Токму и затоа е предвидена казна затвор од 5 години. Еве само еден пример за такво дело. Кога Трајанка и Живко Давидови на 24 март отишле на своето избирачко место да го остварат своето право на глас, констатирале дека непознатите лица Љубица и Магдалена Димовски гласале со лични карти на кои стои токму нивната адреса. Адресата на нивната куќа која ја поседуваат со години наназад. Упатувам јавен апел до граѓаните од Битола. На 7 април отворете си ги очите додека се подпишувате во избирачкиот список. Видете дали на вашата адреса не постојат непознати лица, бидејќи истите тие фантоми со таков важечки документ што им го дала државата, утре ќе може да ви го спорат вашето имотно право и собственост над станот во кој живеете. Пријавете ги веднаш. Со тоа ќе го заштитите вашиот имот и вашиот дом. Заради ваква еклатантна вмешаност на државните органи во изборниот процес, денес најавувам кривична пријава против МН сторители, службени лица вработени во МВР, кои спротивно на законите за живеалиште и престојувалиште и лична карта, зашто единствено тие се надлежни, му овозможеле на Љубица и Магдалена да поседуваат важечки документ со лажна адреса и со тоа ги потикнале во извршување на кривично дело изборна измама. Бараме кривична одговорност и од потикнувачот и од извршителот. Инсистираме на ургентно постапување и од основното јавно обвинителство и од СВР Битола во пресред на 7 април, за да се спречи нов изборен фалсификат во Битола. И подсетуваме дека станува збор за дела што не застаруваат следните 10 години. Битолчани нема и не смеат да замижуваат и замолчуваат кога некој им чепка во Битола. Битола и битолчани не смеат да бидат поразени на 7 април.